Паркирани автомобили по тротоари, коловози на места кои не се за таа намена е сѐ почеста слика во Штип, како во централното градско подрачје, така и во сите населени места. Автомобилите се непрописно паркирани, а тоа претставува проблем за пешаците, учесници во сообраќајот. Од полицијата за ваквата ситуација велат дека до 15 февруари ќе се пишуваат опомени, а потоа ќе се казнува. Секторот за внатрешни работи Штип апелира до граѓаните, односно учесниците во сообраќајот, да ги почитуваат сообраќајните правила и со тоа сите заеднички да придонесеме за побезбеден сообраќај. Граѓаните на Штип, но и на другите градови, да не ги паркираат, односно запираат возилата на места на кои тоа не е дозволено. До 15 февруари 2025 година полициските службеници ќе изрекуваат опомени за наведените прекршоци, а потоа ќе се изрекуваат прекршочни платни налози на возачите кои ги прават овие прекршоци, сѐ со цел подигање на нивото на севкупната безбедност во сообраќајот, стои во соопштението од Секторот за внатрешни работи Штип. За непрописно паркирање на автомобилите реагираат и од јавното претпријатие Стипион. Апелот и оттаму останува ист: учесниците во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и да не се паркираат автомобилите на места кои не се за таа намена.